Претходниот говорник, колегата Сали Мурати, спомна задолжување, инфлација и слично. Само ќе му добавам за споредба некои параметри во однос на инфлацијата и економскиот раст. Во 2022 година, инфлацијата во време на СДСМ и ДУИ, кога се сеќаваме Русија направи агресија врз Украина, беше 14,5%, колега. Високи 14,5%. Че двориме за двете енергетски кризи. Во јуни, во време на ВМРО ДПМН на власт, 3,4% само инфлација во време на економска криза, кога САД го нападна Иран. И кога буквално целиот тој дел, за жал е во војна, имаме само 3,4% инфлација. Значи, да ги споредиме 14,5% инфлација во време на СДСМ и 3,4% во време на ВМРО ДПМН. Битно е тука да се напомене дека и во време на такви кризни времиња и војни во светот, владата го намали ДДВ-то од 18% на 10% за акцизите за горива. Сега, ќе ви кажам споредба инфлација во некои соседни држави кои се и дел од Европската Унија. 3,9% во Грција, 5,6% Бугарија, 4,5% Хрватска, Словенија 3,6%. Значи, овие држави се дури и дел од Европската Унија, а имаат поголема инфлација од Македонија. Турција 32,11% инфлација. Македонија, повторувам, 3,4% инфлација. Но тоа што е посебен успех по мене, колега Сали Мурати, е фактот што инфлацијата е кај храната и пијалоците е 2,5%, а кај облеката и обувките е 2,1%. Практично годишната инфлација во јуни ја зголемуваат алкохолните пијалоци и тутунот со 9,3% и транспортот со 6,2%. Колега Сали, сите овие податоци само ја потврдуваат и одличната економска политика на владата на Македонија. Но битно е да се напомене дека последните проценки на Меѓународниот монетарен фонд за економскиот раст за 2027 година, 2031 година се 3% раст на Македонија, која бројува во најдобрите 8 во Европа. Се надевам ќе ги видите овие статистики и ќе сватите што ви говорам. Благодарам, председател.